Уште една недела почнува на Радио Лидер. Уште една радио недела за нашите слушатели со кои секое утро се будиме и ние, а и вие со нас, додека возите во вашите автомобили или додека удобно сте пристигнале на вашите прекрасни, и се само залажуваме дека се прекрасни работни места. Добро утро и за тебе. Добро Ивица. утро. Во уште едно издание на Еспресо со Златев и Боцевски. Позади нас бурен викенд. Да. Пребурен дори. И на македонска сцена, и на интернационална сцена. И регионално, избори во Грција. Ќе почнеме интернационално. Ајде. Да не должиме многу, има многу експерти во јавноста за Русија. Само на Путин му се потврди нешто што на сите политичари во свет порано или подоцна им се потврдува и работа ако ќе научат лекција. Тоа не верувам дека он научил за тоа што не му е ни прв пат. Тоа е дека со неозбилни луѓе не се фаќа работа. Така и он со овој лидеров на таа групата Вагнер. Станува збор за еден така шарлатан палјачо кој нешто глуми таму во војна, уствари позади него се кријат воени злосторства над недолжниот украински народ. Путин се обидуваше некако да го употреби, на крај му се удри од глава и така си создаде сам себе тензии. Јас ќе зборувам за работа. Значи, според мене, не ми се допаѓа во светов што тече веќе во 21. век приватизација на војната. Е користење на компании. Русија ова не го почна. Почна со западните интервенции, ако можеме да кажеме. И не, предходно па 90-те години тука во регионов текна тие паравојските што се бореа по Босна, по Хрватска и така натаму, некакви си разноразни доброволци. Ама не беа фирми тие. На друго. Ба и тие беа некои контрактори, некои чудни структури кои што на крајот повторно завршува во официјалните војски, полиција, такви некои врски беа. Но да се вратиме за фирмиве. Значи, колку што знам, тие со Blackwater сега имаат некое друго име. До цела бригада, мислам дека стигна, која што е целосно опремена за војна. Па така е 25.000 тргнаа на кај Москва. Исто и овие. Овие се веројатно и овие колку една бригада се бројни. Што е проблемот со приватизацијата на војната? Проблемот е што војната е пресериозна работа и токму заради тоа е регулирана со тие Кашки конвенции и така натаму. Во тој хаос треба да важат некои правила на војување кои што ќе се трудат колку што е можно помалку во услови на војна да се намали страдањето на цивилното население и да се намали штетата за инфраструктурата. Колку што е можно помалку. Се нормално, војна се разоруваат работите. И сега Русија ги користеше овие Вагнер и не само таму, туку нели ширум овие боиштата каде што тие беа вклучени како поддржувач во определени граѓански војни, колку што знам тие се активни и во Либија, во Сирија, во Централно Африканската република и така натаму. Нормално активни се и од другите големи сили вакви слични, како да ги речеме, приватизирани воени компании. Нормално, сега ќе оцитираме повторно Љупчо Георгиевски. Не знам дали се сеќаваш дека еднаш го обвинија кога беше 2001 година дека на фронтот во 2001 година излегуваат меѓу другото луѓе кои што имаат малку сомнителни биографии. Затвореници, да. И тој на тоа одговори, па вика, не сум чул дека некоја земја, вика, доктор на науки, вика, изнесува, вика, во први борбени редови, во негов стил, нели? Сега, опаската на Љупчо е каква што е, меѓутоа вистините е. Сега, да го оставиме ова прашање. Не да го оставиме, него само да кажеме сега што покажа. Ова е за Русија една ова беше голем срам, значи сега огромен да кажеме, да. Воена побуда насред војна, што се случувало, секој кој што вели дека од Скопје заклучил што се случувало, прво тоа се комплексни односи кои никој овде не ги знае. Не може никој да ги знае што се случува. Таму е вмешани бизнис интереси, служби и се живо. Тоа е каша попара. Во секој случај доказ дека секогаш во било што да почнете, па дури и војна,
мора да си имате работа со многу сериозни луѓе. А инаку тие што сакаат нели историски паралели, еве ќе им препорачаме убави книги за таа работа. Има во 1917 година една слична епизода со генералот Корнилов. Тоа е во времето кога Керенски ја води руската, се вика аферата на Корнилов. Нека видите еве како тогаш тоа Да се вратиме завршило. кајнес. Ајде. Имаше една анкета на МКДМК, професионално спроведена, Да од Market Vision се сериозни. озбилни луѓе, дефинитивно. Ајде да ги видиме резултатите. Вели вака, за која партија ќе гласате? Од таму тргаме? Па тоа е најбитно прашање. Може, да. Вели 22% ВМРО ДПМН, 11,5 СДСМ, 9,2 ДУИ, 5,0 Левица, 3,5 Алијанса, 2,6 Беса, 0,7 Алтернатива, 0,7 ДПА, Максим Димитриевски 0,4 и така натаму. Еве, така можеме слободно да кажеме. Не сакам да открием 22,2. Не знам 17,4. Сега, не сум ти кажал, викендов еден мој пријател истражувал Љупчо. Добро. И ваква предност е една од Големите во историјата сакате да кажете. од која се прават анкети. Зборувам сериозни анкети, не 22 наспроти 11,5 е 2:1 генерално. Да, што е ретко, што 2:1, тоа се да имате двојно повеќе пратеници од некого, тоа е многу. Сега да не правиме симулација тука, затоа што не знаеме како е по изборни единици, но се гледа. Да, 50 и нешто на 20 и нешто е. Од прилика вака кој ќе од око. Од око вака кој ќе видите. Од окално. Интересно е дека например во албанскиот политички блок алтернатива веќе паѓа под 1%, Беса значи 2,6, Алијанса исто се движи 3,5%. Нешто испод Левица, значи Левица е на 5%, тука негде се зациментира од прилика на тие гласови. Сега не е такова, ако споредуваш со тие предходните, ова е за полар пораснале, знаеш. Не, таму беа 3,5. Добро, тоа е статистичка грешка, е 3% плюс минус, не може да кажеме дека било ова или она, но сепак не е лош тој процент. Дуи е 9,2%. Гледаме дека Дуи и Артан Груби се пофали со оваа анкета, вели, ова значи дека ние сме трета политичка опција во земјава. Значи се. Да, ма не, ние одамна знаеме дека Дуи е трета политичка опција во земјата, проблем е што системски е прва политичка опција во земјата, да, по број на министри, според број на ресори, важност на ресори. Третата политичка опција во земјава е прва политичка опција во земјата и тоа е проблемот. Практично не е проблем што е трета, проблем е што е третата е прва. Сега идеме со вториот дел, она што е многу поинтересно, во кој лидер на политичка партија имате најголема доверба. Тука Христијан Мицкоски е прв со 12%. Има двојно повеќе од Димитар Ковачевски кој има 6,1%, што е само за 0,2% повеќе од Али Ахмети кој има 5,9%. Па не се наметна. Значи, сега Ахмети и Ковачевски заедно имаат 0,1% повеќе од Мицкоски. Не се наметна ликов. Тоа значи дека Мицкоски убедливо прв, 2:1 е пред Ковачевски, пред лидерот на СДСМ, а Пасиев 3,7%. Добар резултат, иако помал од резултатот на неговата партија, како и кај сите други. Никола Груевски 2,9%, сега не знам зошто го мерат Никола Груевски кога да, види сега кога не требало и ваму заедно да го стават Бранко ако лидер во земјава, за да има ако како се вика тоа. Билјал Касали Заев е тука. Касами 1,4, Зиедин Села 1,2, Максим Димитриевски 1, Арбен Таравари 0,9. Погледнете што значи кој ќе направите предавство и ќе влезете во власта. Ова е тоа што му се случи на Таравари, 0,9. Зиедин Село, поранешниот лидер на неговата партија, има поголем рейтинг од него. Значи, Африм Гаши 0,6.
Стефче Якимовски 0,3, Зоран Заев 0,2, Стево Пендаровски 0,2. Ова значи реалноста е дека Стефчо Якимовски, градоначалникот на Карпош, кој води една релативно мала политичка партија како што е Гром, иако е градоначалник на Карпош, Гром не е некоја веле сила, ниту пак функцијата градоначалник на Карпош не е во топ 10 функции во државата, да се разбереме. Извини тука локал патриотизам. Абе се не е во топ 10. Град Скопје е во топ 10, но не е во топ 10 функции во државата. Стефче Якимовски има повисок рейтинг од претседателот на оваа земја. Чекай се вака, ова е само една споредба ти дам, Лјупчо. Значи вака, чекай. Една споредба која што стварно треба, ова, нели, се треба да се стави во контекст. Стево 0,2% Пендаров. Вчера излезе една убава студија за најпопуларните светски лидери. Добро. Во демократски услови зборуваме, не во недемократски. Путин не го мериме таму, така? Не е тука тој. Добро. Сега, го имаме Нарендра Моди со 76% рейтинг. Во која земја? Во Индија, премиерот. Индија, добро. Што се види за она разнолико општество, ова стварно човеков нешто прави таму, очигледно. Добар резултат, да. Ален Берсе од Швајцарија 60%, исто така едно комплексно општество. Амло Андрес Лопес од Мексико 59%, неверојатни, знаеш, исто. Ентони Албанезе од Австралија 54%. Джорджа Мелони 52 за Италија, ова е премиерката на Италија, да. Не, во Италија некаде има ваков рейтинг. Ова Браво, Италија е едно бучно општество, нели? Лула да Силва 51%. Тоа е на Бразил. Да, Педро Санчес е со 40% и иде на избори. Сега да се певе. Во моментов има рейтинг од 40%, оди на избори затоа што неговата партија на локални избори не помина добро. А тоа не помина добро е фантастичен резултат споредено со тоа како помина СДСМ 2021. Бајден 40%, Тридо 40%. Трудо 40. Да. Добро се нели како се чита Тридо, Трудо, тоа е. Ние што не збориме француски, Трудо си. Треба да биде по наше транскрипција и, ама ајде. Александар Декро е 39% од Белгија, Палео Вардаркар 36, Шолц 32, Германија. Нехамер од Австрија 37, Кристерсон Шведска 37, Риши Сунак 37. Риши Сунак кој важи за еден од по-непопуларните премиери во Велика Британија, има 31%. Макрон многу слаб рейтинг 26%, Фумио Кишида 25%, јапонскиот премиер, Марк Руте 25%, холандскиот премиер. Чека, Петар Фјала е најнизок на листава со 20%, тој е чешкиот премиер. Меѓутоа, ова се... вака. И сега тука долу треба да се стави вака се. Стево Пендаровски, колку беше? 0,2%. Стево 0,2%. Е, сега вака да направиме. Да ги собереш во Македонија, значи најнепопуларниот лидер, почитувани слушатели, во Европа, според ова што го презентираше... во демократскиот свет. Во демократскиот свет, значи на цела планета, сите што на избори бираат лидери, не се авторитарни земји, оној што најниска доверба има 20%, така и да. Во Чешка. Да. Како му беше името? Петар Фјала. Петар Фјала, значи у цел демократски свет најнизок рейтинг има Петар Фјала, но сепак Петар Фјала има за повеќе од 12-13% рейтинг, повеќе од Пендаровски, Ахмети, Ковачевски, и Заев, еви и Груевски ќе им го даеме гратис, и Села и Таравари заедно. Сите да ги собереш овие, што се Груевски од нивна да игра, имаат 15%. И да го помножиш со 2. Не разбираш што сакам да ти кажам. А зашо ова е заокружено, човеков може има 20,5. Значи, можете да замислите. Значи, да ги собереш Ковачевски, Ахмети, Села, Таравари, Стево Пендаровски од Картика, од Джокер да им го даеш Груевски, сите заедно немаат рейтинг. Не е у тоа друштво. Добро ќе им го даем. Не им го дам, еве. Ја ќе го дам, Поцевски не им го дава. Значи, сите да ги собереш, нема 20%. Христијан Мицковски сам има повисок рейтинг од Ковачевски, Пендаровски, Таравари, Село и Ахмети заедно. Ова говори дека, чека малце се,
кој политички легитимитет го имаат овие луѓе да преговара? Ало, човек што има 0,2% нема потреба да го гледаме на телевизија секој ден. Не знам како да ви објаснам. Мене да ме стаеле, ја ќе имав тука негде ќе бев супендар. Дали виде Со ова мала радио. Дали виде најинтересната реакција на Твитер за ова? Вика. Единствено вика логично толкување вика дека при правење на анкетата вика налетале на него лично. 9.002. Па еве рачунај до 1000 души 0,2 колку е? Еден човек или Нашето радио има рейтинг на слушаност во Македонија, иако сме само скопско радио, на цела држава сме 2,9, 3%. не е лошо. Значи ние имаме поголем рейтинг на анкета, пошто преку анкети се мери слушаноста, ние имаме поголем рейтинг од Стево Пендаровски. Да. Како радио, како фирма. Тоа не значи дека ја имам. Не зрачиме не зрачиме сегде за разлика од Стево Пендаровски, кој зрачи сегде. Ја на пример верувам дека Стево Пендаровски после ова Стево Пендаровски нема легитимитет да ништо да направи, знаеш. 56% велат дека ќе гласаат на изборите. На наредни избори, тоа е висока цифра. Иако што очекуваме намалена излезност на наредните избори, дали според вас коалиција помеѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ би било добро за Македонија? Да, велат 51,9%, не, велат 26,2%. Но дали ќе не функционира? знаат 40 велат нема да функционира. Добро, тоа е легитимно, да. Дали би функционирала 40,3? Не, 30,7? Не знам, 29,0. Ова е доволна потврда дека за вакви експерименти нема потреба да се прават. Добро, Одиме понатаму. Ама не, сега многу побитно е ова другото. Вели, кои се најголемите проблеми на Македонија? Да го гледав и тоа. И според ова вели дека како прво го ставиле нефункционирање на правниот систем, криминал и корупција 26,7%, меѓутоа кумулативно, ако ги ставиме намалена стопанска активност, инфлација, невработеност, големување на цени на струја и значи економски теми, 43,6%. Липчо. 43,6%. Дали Македонија се движи во правилна насока? 55% велат не. 14,2 велат се движи. Ова е дали смета дека корупцијата вика е повисока во однос на минатата година? 79,8%. Значи 79,8% сметаат дека владата на Тача краде повеќе од лани. Им преведеме на слушателите. Да. Интересно, дали очекувате во следните 6 месеци вашиот животен стандард да се влоши? Очекуваат 32,5% и да остане ист 49,5%, е само 18% се оптимисти. Сега најинтересното, вели. Бехтеленка овакво за изградба на коридорот 54,6% смета дека е коруптивен. Само 12,9% не. Многу интересен дел има и во однос на економијата. Вика, според вас, која политичка партија има капацитет да креира и реализира најдобра економска програма за Македонија? ВМРО ДПМН води убедливо со 13,5%, на второ место е СДСМ со 8,3%, ДУИ 5,1%, Левица 3,3%, Алијанса на албанците 1,9%, Алтернатива 0,7%. Но генерално види, ниту една вели 60%. Значи ова е орочена. Шако? Ниту една 6,3%. Да, значи не веруваат граѓаните во подобар економски во подобри економски услови, па логично се. Поглед на тоа како живееме и тоа како е логично, но пак најмногу веруваат дека може, ако некој може да им го смени животот на подобро, тоа е ВМРО ДПМН. Промената, опозицијата, тоа е тоа. Значи не веруваат дека актуелна структури може тоа да го средат, во промена веруваат. Види се. Тоа е во ред. Знаете што е симптоматично? Имате вие 0,2% рейтинг.
Во исто време си имате резиденција, освен резиденција имате и куќа во која живеете наводно. Така тоа поделено е, така? Не, резиденција кај што живееш, ова е кабинет, И кабинет, да. канцеларија. Таму зеленило огромно куќиње. Прекрасно е, таму сме биле неколку пати, сум бил таму, 7-8 пати во животот. Зелени. Тоа е прекрасно за живење. Тука си на... Ја би станал председател само ради тоа, пошто си на центар одма ти е тука, нели? Живееш во еден рај за себе. Имаш внатре еден прекрасно, велелепно. Сакаш да кажеш нешто треба да се сработи, така? Тоа Значи имаш Добро, дури и еден нели фамозен и познат најдобриот ледомат во Македонија се наоѓа таму, кој саркастично нели еден тргнале поранешен се, бил во председател Созаре. го нарекуваше бранкомат. во Созара го ставиле. Добра, Ајде. значи може да си го вратиш, има постапка. И сега ти ги живееш, имаш бербер, имаш што те бричи секој сабајлете шиша, имаш Нема тоа, ця, не, да не готвач, претерувај се. готвачка, шнајдерка. Нема ни тоа. Значи се имаш. Нема тие работи ги не. Кој го шиша председател? Па комерцијално си Никад не на сум. бербер. Кој председател отишол на бербер? Дај, Одат бе како нормално дека одат си имаат бербери што. Имаат запослен, бе го познавам човекот. Значи имаат запослено бербер што ги шиша, ги средуе таму, све имаат. Све, креатори, вакви, такви, па сега требало да иде сопругата со тебе у словачка, па сега фустанки и шија, тоа скупо е тоа ако не си на председателска си. Не, ама не е тоа. И шо од Тоа не джебот го од плата го нормално. плаќа? Абе, ајде. Па не го плаќа тоа државата. Са која оддела се? Не, Се чекај, е тоа полека. платено од народни Не е пари. така, Сега не ја е ти така. кажам. Не е така сега. Значи Био видео. Се. И на сета таа лагоштија од живот кој го живееш, имаш обезбедување, шофер, децата ти ги носат на училиште, господ си во држава, и на сета таа имаш 0,2%, господине Пендаровски. Па дај бе сработи нешто 0,5 да биде. Гледај колку работи. во Црна Гора ќе биде утре на тоа самитот на председателите од Југоисточна Европа. Ќе биде убедливо председател со најнизок рейтинг таму. Па добро, се и по нешто сме први бе. Како? По нешто сме први. Ќе отиде Пендаровски таму и ќе биде председател со најнизок рейтинг и ќе додиме еден блок на реклами. Не, еве ги. Добро, ајде, ова го Додиме завршивме. со еден блок на реклами, не го завршивме, по кој кога ќе се вратиме, сакам да направиме анализа зошто Пендаровски има 0,2% рейтинг, ама објективно, не овие саркастичните мои забелешки и така. Натаму За берберите. ќе најдеме 5, 10, 3 причини. Неважно зошто председателот Пендаровски е помалку популарен од Сузана Спасовска, да речеме. Мислам дека поголем рейтинг има. Или од оној Небе Сузан Национале сигурно има 6% рейтинг. Она може да е популарна и од Но сите од целата бела може да е популарна. од Зоран Заев е помалку популарен. Од Зоран Заев да си помалку популарен. Добро. Ќе расчистиме оваа дилема веднаш по рекламите. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер. Ивица, еве, кажи ми неколку причини да ги образложиме зошто Пендаровски има волку низок рейтинг, најнизок рейтинг во историјата на еден председател, acting президент со 0,2% рейтинг. Да, точно е најнизок рейтинг на актуелен председател на државата. Ајде да видиме зошто. Например, ја мислам дека причината е од пази, председателот го бираат сите граѓани на државата, по мене, и очекуваат од него во моментот после изборот да биде да се труди да биде председател на сите граѓани на републиката. Чи за жал Пендаровски припаѓаше на она крило на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кое што се залагаше за пресметка помеѓу пресметка со ВМРО ДПМН, забрана на партијата и така натаму. Гледавме дека, например, вчера на Сител
Имаше едно интервју подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски, кој што каже дека постал некој план, кој што наводно го водила Радмила Шекеринска, ВМРО ДПМН да се забрани прво некое преодно решение на 2 години, а потоа целосно се забрани и демек така ќе расчистеле со партијата и така ќе владееле вечно. Дека постоеа вакви работи, постоеа и тоа не окриеше ни поранешната раководителка на специјалното јавно обвинителство, како се викаше, Катица Јанева, да. Дека тоа е незината цел. Дека ова е антидемократски, дека ова е вон секоја здрава памет не треба да се докажува. На крајот на краиштата комунистите која се правеше демократијата во Македонија возможија и ВМРО ДПМН, но и тогашното ПДП да бидат признаени и да функционираат. За укинување на партија е прекрупна работа, не може тоа тек така, затоа што некој му текнало па сега ќе укинува партии. Така што граѓаните видеа дека наместо председател на сите граѓани има еден поларизатор на функција. Има еден човек кој што ниту еднашка не мрдна од страната која што ја застапуваше. И тоа нормално си има своја цена. Цената се плаќа со непопуларност на анкетите. Тоа е едно. Второ, сега да видиме што може. Второ, мислам дека функцијата председател самата по себе нема некоја значителна моќ. Меѓутоа, битно е на таа функција да биде личност која што ќе се наметне со својот авторитет. Пендаровски не го доживува никој како председател или политичар. Уште го доживуваат како нели она аналитичар или како бюрократ. И тој не стори многу за да ја промени оваа перцепција во јавноста сите овие години. Тоа е едно, а второ, исто така останува една голема лузна, условно кажано, оној втор круг на гласањето, па и првиот круг на гласањето кој имаше чудеси по Македонија. Не случајно изборите покажаа различни резултати кога се воведоа принципи кои што возможуваат поголема демократска контрола на процес. Така што се тоа влијаеше, меѓутоа највеќе јас мислам дека ова што ти го кажувам влијае, Липчо. Поларизатор. Мислам фактот дека тој зазема една цврста партиска страна и зазема една цврста партиска страна поврзана со најрадикалното крило, убедливо најрадикалното крило на Социјалдемократскиот сојуз, кое што е свесно дека партијата има проблем кога се соочува со народот и кога се обидува демократски да победи на изборите и затоа се труди со вакви втора причина според мене е тоа што Пендаровски не успеа на еден збор да додржи. Добро. Беше против уставни измени, после поддржуваше уставни измени. Беше против Бехтел и Енка Криминалов, после ги подпише сите закони, не блокирал ниту еден штетен закон, не блокирал ниту една како да кажам, штетна абсолютно политика. Да. Се покажа а ваму нешто глумеше некаков опонент на голем дел од тие политики. Да, имаше некои 2-3 други епизоди, не сакам да ги кажам затоа што слободно. Да, не е во ред заради се спушти на нивото да се расправа со лидер на една мала политичка партија, тоа да се вреѓаат, овој му викаше Вошка, овој му враќаше дека бил психопат и така натаму, навистина, испод нивото, и двајцата беа. И тоа говори дека председателот Пендаровски е крајно несериозен лик. Значи, вака, генерално, во ниту една политика не додржа и тоа е многу важен елемент зошто има само 0,2% рейтинг. Во исто време, оно што е се сеќавате дека беше против францускиот предлог. Не беше против преговори со бугарите на таа тема. Да, и беше против францускиот предлог, па после зборуваше дека он учествувал во правењето на францускиот предлог. Што не изненади сите се, мора да бидеме искрени, не очекувавме таква работа. Сега не може истовремено да се тврди дека не, прво види, токму заради тоа и се сруши рейтингот на целата влада. Беа фатени како лажат. Цело време тврдеа дека не преговараат, за потоа се гордеат со тоа што ги испреговарале. Ужас.
Ужас. Не оди тоа така. Вика, еве Методи Ангелковски има добар коментар, вели времето на анкетата е токму на време во кое ВМРО ДПМН беше потешка артилерија на сите останати партии, учително, ја додавам тука и оние кои лажно се представуваат како опозиција, дека извршиле предавство, што се покаже дека е приказна за инфантилни лица. Да, ова е баш во тие денови кога сите зборуваат. Почнала предходно, завршила подоцна. Го фатила цел период, имал цел период еден количник. Добро, не, ќе почекаме за резултатите за следната анкета. Ова беше некаде на меѓу. Пола било ваму, пола било онаму, нели? Во секој случај добар приказ, 2:1. Стево Пендаровски треба да размислува за оставка после ово. Затоа што не може вие да водите држава, не може да бидете шеф на држава со 0,2%. Еве ги изборите, Липчо. И дотолку повеќе ова е причина дека треба што е можно побрзо да се оди на избори, затоа што сите актери во владата, да ги соберете заедно, имаат помал рейтинг од опозицијските актери во владата. Анкетите говорат перманентно. Еве сега може би оваа анкета од СДСМ ќе прокоментираат како своевиден, како се викаше тоа, дека повторно била нарачана и лажна од ВМРО, меѓутоа, и така натаму. Да, но од малцинскиот, од главниот фактор во владата Дуи, ја поздрави анкетата, а ова анкета само го потврдува тоа. Дотолку повеќе што оваа анкета е, да речеме, представањето на Рамис Мерко на црната листа на САД. Тоа отвори... Ама не е само тоа, бе излего и други работи, не знам дали го гледаше она со овој на внукот на Ахмети Соравија што купува, она го коментиравме, нели нормално, ама тоа не е нормална работа, согласуваш ли? И не само тоа, па излегува сега цели фирми имале таму фамилиарни, шо прават ова? Не, они се знае што прават, ја крадат оваа држава се. Да, ама не е нормално е тоа. Тоа им е јасно на сите. Не нормално е тоа, знаеш, онака излегува тука нешто фирми правеле деца кои што за кои што прв пат слушаме дека постојат, нели? Да. Малку е не е во ред, како да кажам. Ова корупцијата колку е таму потоната, изет меѓути па излезе со друга работа, не знам дали го видите неговото. Добро, не. Дека настојуваат со наследни средства да ги избркаат од власта. Кои? Па од партијата. И дека во Кумановскиот огранок имало дури и пресметки со оружје за партиски функции во ДУИ. Добро. Тој се плаши тоа да не се прелива во Скопскиот огранок. Се види вака го нешто кога читаш, што ти текне право. Човек генерално изет, меѓути не е било. Не, кога ќе видиш ваква работа, што е првото што ти доаѓа на памет? Со оглед на тоа какво портфолио има таа политичка партија, првото нешто кое мене ми паѓа на памет е ништо чудно. Абе добро, ама дека ова е тема која што треба да се дискутира, факта е, Лјупчо. Сериозно. Не може ова да го пренебрегнеме како факт. Сериозно треба да се дискутира и сериозно треба да се види каде плови овој брод, а верувајте, по она што сега го гледаме, не плови воопшто на добро место. А во секој случај, значи, се вратиме ајде пак на рейтингов на Пендаровски. Ова е меѓу другото и еден вид на... Па видете. Не, ова е за секој политичар, знаеш. Ако се во ред е ти во политика да се представиш со идеи и да ги застапуваш и да поларизираш, но после гласањето, кога луѓето ќе дадат своето мислење, се отвараат други перспективи и тогаш треба да играш соодветно со она што народот го кажал. Ако кажали идеш во опозиција и така натаму, тоа е едно. Второ, не може да сакаш да учествуваш во демократски надпревар и постојано да победуваш. И уште една работа, еве гледав пак некои колумни пишувале глупости тука. Значи, ако губиш, ако народот не те сака, не е тоа затоа што народот е глупав. А ти си нешто прогресивен, ти си нешто... Знаеш, они зема една морална слика највисока, демек. Они се најморалните и они имаат право да го оценуваат општеството. Како бе така? Како така? На крајот на кришата, ако е така, немаше се распад, немаше Катица Јанева, она се случува што се случува. Кој стоеше за нејзе? И сега, не само тоа,
Не само што не се, монструми се. Ај пак да се вратиме на тоа. Знаеш, постојано од мене излегува таа тема. Колку пати ги утепа оние, повторно во траума ги стави оние децата на оние деца кои што беа утепани покрај Железарското езеро, како се викаше таму. Не, тоа веќе е... Ама не, веќе толку е монструозно, Па, не, а од тогаш колку по-монструозни работи случаи. Да. Мислам ти... Автобус се превртел, се запалил, Нема изгореле врска, да. луѓе, нема никаква одговорност. Болница Живи изгоре со луѓе пациенти, во да. болници изгореле, нема никаква. Секој ден на социјалните мрежи собира овој народ пари за да плаќа деца додат на лекување. Каде им се сега муабетите за малата Тамара, каде им се сега муабетите за децата кои умираат во оваа земја и ние собираме пари по социјалните мрежи за да ги испратиме. Каде се да кажа, значи секој ден, секој можен ден ние имаме се повеќе и повеќе. И ова е резултат на сето тоа, на крајот, нели, од денот, но, пак ќе кажам, мене ми е шокантна една друга работа. Која? Ти да знаеш дека никој не верува во тебе. Ти да знаеш да се шеташ низ државата, да правиш рамо до рамо и да гледаш дека, не знам, во еден град од скоро 50.000 жители со се села и со се околина, со се другите општини во околината, Дека никој не ти Кавадарци, доаѓа, да. им дошле 15 души во парк, му дошле на Оливер Спасовски да го пречекаат на рамо до рамо. Тоа се дури ни оние кои ги вработуваш од ден за ден не ти доаѓаат на настани. Значи, гледаш дека не те сакаат, евидентно е дека не те сакаат и покрај се ти упорно обстојуваш на тоа да бидеш дел од власт. Односно, упорно одбиваш да одиш на избори и упорно предавствата кои ти ги правиш во однос на Бугарија, кои ти ги правиш во однос на закочување на европската интеграција на Македонија. Ова со уставните измени значи дека ние никогаш нема да влеземе во ЕУ доколку се донесе по нивниот тертип овие уставни измени и покрај тоа ти упорно продолжуваш и продолжуваш и продолжуваш вадејќи се на тоа дека меѓународниот фактор ќе те брани. Еве, и покрај тоа што се договоривме дека нема да бидеме ни за едните ни за другите, еве сега Ма добро меѓународниот фактор се. Еве сега да правиме, тоа има некоја. еве сега да правиме една анализа. Носиш закон, предлог закон во кој што човек ќе може да си го менја полот. По тоа кажеш колку сте и тоа само со изјаснување дека он се осекал како маж и осекал како жена. Дури во најлибералните системи, како Канада, Соединетите американски држави, почна и таму да не игра полот, со терен. родот си Да. го менјаш. Затоа што родот се смета за социјален конструкт, а полот е биолошка реалност. Ме разбирате? И сега, носат таков предлог закон во Македонија, без никаква дебата, без да ги согледаат последиците. Еве, например, може некој ќе изврши кривично дело, ќе треба да иде у затвор, ќе се идентификува како жена. И треба да го пратите во женски затвор, затоа што тој е жена. Пред документите на државата, пред оваа држава, тој се изјаснил како жена, ме разбирате? Ако не го пратите во женски затвор, мисля ќе има некој криминал ќе направи, ќе иде у женски затвор, ќе представува уште поголем проблем за општеството. Еве еден пример како може да се злоупотреби тој закон. И никој не ја прави оваа дебата. Никој не прави дебата дека со ова и браковите, истополовите бракови ќе се легализираат. Еден ќе се изјасни како жена и можеш да си идеш да си се венчаш. И многу други работи. Пак ќе кажам, ја не сум против ЛГБТ заедницата, далеку. Никој не е Баш против, да. либерални ставови имам кон ЛГБТ заедницата. Сметам дека треба да имаат право на граѓанска заедница. Сметам дека треба да имаат право на огромни, нели тие, пред законот да бидат еднакви со сите нас. Но ова не е тоа. Ова е правење на хаос во општеството, Точно. кој е прикажан како некаков либерализам. Точно. А не е ништо од тоа. Точно. Ова е само една глупава политика која власта сака да ја спроведу. И видовме дека Бојан Маричич бил на Прайд. Не знам дали го виде. Е добро да ворете се. Ама бил со обезбедување. Од кого ќе се браниш? Знаеш, тоа е прашањето. Ако си ти толку голем пријател на ЛГБТ заедницата, како што се представуваш, зошто одиш со обезбедување на тој Прайд? Батали ги тие. Значи, али види, значи не се само тие теми. Значи побитни, види, прво значи ова е башка дебата околу овие теми. Меѓутоа глего ова најголемиот проблем не владеат без земја, треба да управуваат дневно треба некој да биде одговорен за оваа земја.
Дневно треба нешто дека они тоа не го прават. Тоа е едно. Второ, ова со крадењево е веќе зазема на вистина, не знам какви вакви размери не сме виделе одамна. Одамна не сме виделе вакви размери, што е најинтересно види. Како да кажем, ситно крадат, ама крадат. Тоа е факт е тоа. Кој бе ситно 300 милиони евра криминал направија? Не, Годишно 300 милиони евра тоа за за Бехтел. Бехтелиенка, факт е тоа. Меѓутоа има ситни, зборам за овие панели што ги ставаат тие работи. Тоа е Ужас. предходно беше она ти текнува марихуаната производството. Што правеа други работи? Крипто. Што све не прават. Да. Лидерот на конзервативците во Грција Кириакос Мицотакис убедливо го победи ривалот на Сириза на вчерашните избори во Грција, втори за периодот од 1 месец, и кажа дека доби силен мандат за побрзо проведување на реформите. Неговата партија Нова демократија освои 40,5% од гласовите, или речи си 23% повеќе од Сириза на бившиот премиер Ципрас. Да. Ивица, ова е сериозен резултат за неа демократија. Сериозен, ама и треба да биде малци загрижувачки, ќе кажем и зошто. Еве едно правило, еве една закономерност. За месец дена одеа на избори 2 пати. Првиот пат гласале 6 милиона луѓе, вториот пат гласале 5,2 милиона луѓе. Па нормално. Да. Така што има пат кај сите партии, еве и Нова демократија има 300.000 гласа помалце, Сириза има 200.000 гласа помалце, ПАСОК има 100.000 гласа помалце и така натаму. Значи, кога го малтретираш народот со постојани изборни циклуси, на крајот на кршата луѓето креvaат раце, затоа што сакаат гласот да се претвори во нешто. Вториот заклучок е Сириза е драматично падната, имаат изгубено преку половина милиони повеќе илјади гласови од кога гласале. Дури веќе им прашање ПАСОК пак сака да биде, нели, втора партија по големина. Комунистиве земале проценти кои што се невидени, меѓутоа три партии кои што се радикално десничарски се над 12%, ова е загрижувачки, ова не треба да се случува. Тоа се? Тоа се, ако идеме едно по едно, едните се викаат грчко решение, кога ќе видам решение на Балкан, вака ми се крева коса на глава. Второто се вика победа и третите, фактички најбројните по гласови, се викаат спартанци, која што се структура која што беше поддржана од бившиот генерален секретар на Златна Зора и која што најверојатно е некоја си нова, како се вика тоа, Златна Зора препакувана по други. А како Атина ги гласат ли ве спартанците? Тоа нели војна имало Спарта Атина? Да, пред 2.500 години бе. Ги закопа се кирите? Да, Спарта е сега градченце, мисля, че има 2-30.000 души, овие се 4,5 милиона народ, ама тоа е... Да, Спарта ја изгуби војната. Ама чекай бе, за Лјупчо, не пре. Меѓутоа, сакам да кажам, не ми се допаѓа ова. Гледаш, имаме Србија отиде во десно, драматично, на последните избори. Бугарија, како се вика тој што дојде тука во Скопје, што провоцираше тие преродбали тоа, како се викаше партијата? Добра. Костадин Костадинов. Еве и вамо има една чудна структура која што зема над 12% од бирачите, не ми се допаѓа. И ова треба да се види, ја гледам оваа тврđава ту Спарта, не сум бил да ја видам, знаеш? Ова е... Која тврдина, бе, нема тврдина таму? Има. Сум бил ја таму, има археолошки наводи и така натаму. Па еве ги, да. Сега ги гледам на слики на BBC. Ама не е BBC ништо впечатливо, споредено да речеме со Партенон и со Атина. Повпечатливо, ако идеш во тој дел на Грција, фактички еден до друг е последниот главен град на Византија, Мистра е таму. Ама не, овде тук има еден друг, еве сега BBC Travel го гледам, е многу интересно. Вели, може, вика, да влезете во центар, има едно од селата во околината на градот Спарта, вика, може да влезете таму, вика, и да видите дека всушност вика, има, може да се најде, да се чуе јазикот кој се викал Салоника, значи, и кој е 3.000 години стар јазик, значи јазик од античко време, да видите како античките грци, односно спартанци,
нели зборувале. Многу интересно. Овде може да се посети како Не бе цел Пелопонес интересно. селото каде што има последните остатоци од спартанскиот јазик се вика Перла Малана. И се наоѓа во Саутерн, ова види Јужен Пелопонес. името спартанци се користи за една фашистичка партија, де факто ова се фашисти. И сега грчкото општество мислам дека ќе се справи со нив, меѓутоа не е убаво. Кога ќе видиш скренување во десно. Да, еве вика не дај Боже да излезат 300 спартанци, не Атина, тука и Америка ќе ја освојат. Да, тоа е митологија. Да. Добар филм е 300, ама и пародијата е добра. Абе види се, факт е дека се случила една битка која што била не како се вика тоа? Факт е дека тоа е дел од националниот мит, но историски настане, не е тоа мит. Се случило тоа. Стварно луѓето се таму овозможиле да запре персиската, како се вика тоа, инвазија за да се реорганизираат. Меѓутоа точно е дека тој настан има митолошки аспект. Во секој случај во Грција ќе има стабилна влада. Ајде да видиме сега Љупчо дали како се вика дали Мицотакис прво ќе усвои тие 6 договори кои што се ратификувани од македонскиот парламент од нивниот несе и дали ќе смена таблите. Или тоа од Преспанскиот договор е услов. Ке видиме. Имаше такви најави, да видиме, може стварно да се реализираат тие. Ивица отприлика тука негде ќе завршиме емисијата до утро. Стево Пендаровски, друже, нема резон веќе да те критикуваме, имаш 0,2% рейтинг, време е да си ги спакуваш коферите и да си најдеш друга работа. Реално, да видиш председател со 0,2% рейтинг, па и овој премиеров што има под 6. Мислам дека има таму тешка улога, нели таму треба да најдат нели кандидат за председател. СДСМ Пендаровски сака да биде. А сега со овој рейтинг Не, дека ќе биде Пендаровски председател, тоа е мало морген, но председателски кандидат сака. Председателски кандидат, но од друга страна и ВМРО ДПМН не треба да се потруди сега да најде сериозен човек за председателски кандидат. Да. Не може со било кого да оди. Потребен е човек со искуство, со знаење, да излезе интегритет, да излезе во овој период. Стево Пендаровски не е таков, така што не знам ни зошто би бил кандидат на СДСМ, но доколку треба да се изгуби, мислам дека е совршен кандидат. Се вртеше Оливер Спасовски како потенцијален кандидат, но според моите сознанија Оливер Спасовски е прилично паметен човек. И знае дека ќе ги изгуби тие избори, токму затоа се чува за денот после избори да ја преземе СДСМ, во кое што веќе има битка Ивица за тоа кој ќе биде наследник на Ковачевски, за кого сите знаат дека е минато. Она што го имам од натрапартиска информација, битката е помеѓу Оливер Спасовски и Миле Зечевиќ. Абе чеки се шегуваш нешто. Не се шегувам, бе, озбилен сум. Од највисоко ниво на СДСМ ми е брифингот. Добро, малку ми е ова... И тоа е она окрша и ќе биде помеѓу нив двајца. Тенко ми е ова, бе, како се... овој го знаеме, знаеш. Можеме утре да направиме еден специјал на оваа тема. Оливер Спасовски версус Миле Зечевиќ, кој ќе го наследи Ковачевски. Судирот на титаните работа. Судирот на титаните и да ги видиме сега слабите страни, добрите страни на... Нема, чекај, не можам да водам таква анализа. Оливер Спасовски го знаеме, министр долго време го има во јавноста. Кој е Миле Зечевиќ? Оливер Спасовски го знаеме, активен политичар. Кој е Миле Зечевиќ? Наум Стилковски од Алиекспрес. Не е така, Наум Стилковски е го секој ден. Ама овој е од Алиекспрес кој ќе го порачаш. Наум Стилковски ти стига Миле Зечевиќ. Наум Стилковски го гледаме на дебати на види Миле Зечевиќ сака да се прикаже како идниот Бранко со таа. Па и Бранко сме гледали на дебати. Не бегал. Он е да речеме од цело СДСМ, кај него е најевидентно присуството на токсик маскулинити. Кога бегал од Бранко од дебата? Кога бегал Бранко од соочување? Кога бегал од интервјуа? Па бил по интервју Миле Зечевиќ полека. Кога?
Кога, ајде. Па Ковачевски кога бил бе пред да стане председател на СДСМ? Без разлика, па ете го резултатот. Па сега Миле може ќе биде истата мантра, продолжуваме понатаму. Не, бе, пак ќе кажам, кој е човеков? Миле ли? Да. Поранешен припад, нешто служби. Абе, не, пак прашам, кој е член на човеков управен политички? одбор на Ајде. една од најголемите банки во државата. Без разлика. Значи во политиката да видиме кој е што кажал, што напишал. Он ќе биде лидер на СДСМ Орце Камчева. Не знам сега и тоа се. На Орцен уште се да сам потребала. Бил таму си заминал, што ќе му е пак да се враќа. Не викај два пати. Ова си бара анализа. Абе, каква анализа се види? За анализа? Озбилна анализа. Политолошка анализа се прави врз основа на рационални Ова факти. утре ќе Ова е рекла кажала од кафани, знаеш. Утре ќе правиме оваа анализа со цел да Добро. добиеме повеќе кликови. Еве, дека грешам докаси и кивањево, а може би и Миле Зечевиќ ме пцуе сега додека го слуша ова. Не верувам, ама Затоа што му го открив пеколниот план да стане лидер на СДСМ. на крајот на кришата СДСМ Значи- има уште лидер, се надеваат ќе победат на избори, зашо битка. Верувај, не се надева. Не се надеваат. Значи на СДСМ име перфектно јасно дека на било кој наредни избори СДСМ. Слушнав дека наводно сметаат дека ќе имале 40 пратеници, тие 25 пратеници ќе имале ДОИ, така пак е владеат. И тогаш мрморецот ќе отвори чоколада. Да. Ја знаете таа рекламата која пакува чоколада. Да. Мраморецот, еве, ова мора да се види спарт. Ова ќе го ставам на што е можно побрзо, Ќе го видиме. а ти не е веќе многу мејнстрим. Не би идел тамо баш. Овде малце пое така некако интересно. Еве, СДСМ пак продолжува со тоа, вели ДПМН до сега нема поддржано ниту една стратешка одлука, имаат шанса сега. Ова за уставните измени веројатно. Добро. Тачно. Па не е стратегиски пораз е тоа. Абе, што знае дете што е политика? Почитувани слушатели, тука завршува најновото издание на Еспресо со Златев и Боцевски. Останете со фреквенцијата 107,4 FM. Се гледаме утре. Оливер Спасовски или Миле Зечевиќ Или Димитар Ковачевски. или Димитар Ковачевски. Утре ќе откриеме кого ние поддржуваме како радиостаница. Значи, се знае Миле Зечевиќ. Останете со нас.